Во четврток ќе биде изречена пресудата за двајцата тепачи кои во јануари претепаа 22 годишна Штипјанка, а бруталноста ја снимија со мобилен телефон, пошто видеоклипот се најде на социјалните мрежи. Одбраната на оштетената на денешното рочиште во Штипскиот основен суд побара сторителите да добијат строга казна, иако го признаа делото. Без оглед што обвинетите признаа вина, согласно Конвенцијата на Советот на Европа или многу добра позната на јавноста Истанбулска конвенција, се предвидени отежнителни околности во вакви случаи, посебно што се има во предвид дека цела јавност беше вклучена во овој спор. Тепачите се покаја за стореното дело кое го сториле во момент на слабост. Свесни се за последиците и се подготвени да ја обештетат жртвата, изјави нивниот адвокат, надевајќи се дека притисокот од јавноста нема да влијае врз донесувањето на пресудата. Нема оправдување притисокот на јавноста да влијае на одлука на казната, бидејќи јавноста ја создавате вие медиумите, однапред се линчуваат обвинетите, меѓутоа дали ќе потпадне судијата под притисок на јавноста или не, тоа зависи од него. 22 годишната Штипјанка е во лоша психолошка состојба. Има добиено поддршка од невладината организација ЕХО. Обвинетите се товарат дека во јануари брутално ја претепале, со навреди и шлаканици во пределот на лицето и главата почнале во куќата на нивни заеднички пријател, каде што сите заедно биле на гости, а со ќотекот продолжиле во влез на стамбена зграда, додека крвнички ја тепале, осомничените снимале со мобилен телефон.